Јас сум Леона Митрова, иначе роѓена у Австрија, али тука, ту сум нашла моја љубов и удала сум се и зато живим у Македонија моментално. Радим у кампу у Гевгелија неколку месеци, можда околу 4-5 месеца, и уживам у послу сваки дан. Пуно волим овај посал. Кад имаш прилику да помажеш некоме, тоа е најлепши осеќај. Нормално, у ствари каже се, давање више усреќује него примање, јел така? Јас сум доктор Ристе Стојановски од Здравствен дом Кавадарци. Тука не праќаат екипи од сите градови од овој регион на мигрантскиот камп во Гевгелија. Се грижиме за здравствената состојба на мигрантите. Ако има некои посериозни болни, ги носиме во болница, на кои им треба болничко лекување, инаку на другите нешто имаме тука таблети, сирупи за деца, снабдена аптеката, имаме и ампули, инекции. Така, секојдневно овде има најразлични случки, најразлични судбини. Нели, ете, последната беше со бегалците што трагично загинаа во познатата Сува река. Меѓутоа, тоа е, се трудиме да го надминеме сето тоа, меѓутоа, навистина не прави доста радосни што многу често добиваме и нови членови. Пред некој ден се роди бебе кое е многу добро, мајката е супер. Во кампот многу деца се имаат родено, навистина многу, така да одредени бебиња веќе што заминале со своите семејства во земјите каде што ги посакувале, веќе се трудат да ни испратат слики, да ни покажат бебето колку е пораснато, колку е напреднато. Можам да кажам дека, нели, јас, моето семејство е прилично големо, повеќе членови, но сега веќе моето семејство е многу, многу големо.